Добар ден во Централните вести, ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите. Финска и Шведска пред портите на Алијансата. Москва му порача на Хелсинки дека ќе сгрешат ако тргнат кон НАТО. Не може да се смета собранието за супермаркет каде што некој ќе одлучува кој закон ќе помине, кој нема да помине. Блокадата ќе потрае. Ковачевски вели дека е неодговорно. Мицкоски најавува нови чекори. Ова е стратегија која што долго ќе трае, ова нема да биде инстант акција која што ќе заврши денес или утре. Лоцирана одговорноста за пожарот во Тетовската модуларна болница. Наскоро и обвиненија. Пронајдена дрога. 12 приведени во полициска акција во Скопје. Македонија ја напуштаат гениалните деца зашто нема стратегија. Ке се исликаме вака со некое надарено дете и тука завршува приказната. Обвинителството подготвува обвинение за пожарот во модуларната болница во Тетово, во кој што пред 8 месеци настрадаа 14 лица. Од обвинителството за Канал 5 велат дека е лоцирана одговорност, а против кого и за колку лица наскоро ќе откријат. Деталите ги има Михајло Видимлиски. Пред истрагата за пожарот во Тетовската модуларна болница е завршена, потврдија за Канал 5 од јавното обвинителство и наскоро ќе биде поднесено обвинение. Според неофицијални информации, кривична одговорност е лоцирана во здравствената установа, како и кај три одговорни лица во болницата. Од обвинителството потврдуваа дека наскоро ќе има обвинение, но против кого и колку лица ќе се знае кога ќе биде изработена јавно обвинителската одлука. Лоцирана е одредена одговорност, реферирано е во Државното јавно обвинителство и обвинителниот акт е во завршна фаза. А која ќе заврши, ќе бидат објавени информациите за јавноста за лицата за кои утврдена одговорност. Наскоро ќе биде поднесено обвинение, велат од обвинителството. Додека траеше пред истрагата, беа сослушани сведоците на настанот, како и одговорните лица во болницата. Извештајот на крим техничарите, кој беше готов еден месец по несреќата, покажа дека пожарот во болницата настанал како последица од куса електрична врска преку висок преоден отпор во приклучниот кабел на дефибрилатор со кој се вршела реанимација на пациент во една од болничките соби. Во истрагата покрај петмината обвинители беа вклучени и германски истражители, чиј извештај обвинителството го доби во јануари годинава. Деталите од документот не беа објавени во јавност, но делови од него според обвинителите се поклопуваат со сознанијата на македонските крим техничари. Дел од предметот се и видеоснимките од клиничката болница во Тетово, од и околу болницата, околните деловни објекти, стамбени згради, куќи, како и видеоматериал објавен од поединци, но и на социјалните мрежи. Пожарот, во кој изгореа 14 лица, 12 пациенти и 2 лица придружба, се случи вечерта на 8 септември лани. НСДП се подготвува за конгресот. Кој ќе го замени Тито Петковски? Факт е, двајца си имаат најголема поддршка. Опозицијската блокада ќе потрае. Мицкоски повтори дека ќе се спротистават на сите штетни закони, но освен активната блокада на собранието, најавува и следни чекори. За премиерот Ковачевски, собранието не е супермаркет, а однесувањето на опозицијата во време на кризи го оцени како неодговорно. Михела Димовска. И покрај бојкотот на делот опозицијата, собранието функционира. Дневниот ред на пленарната седница е усвоена, вчера почна и комисиската расправа за избор на уставни судии, оцени премиерот Димитар Ковачевски по посетата на општата болница во Прилеп. Тој, одговарајќи на новинарски прашања, ги повика пратениците да бидат одговорни, бидејќи, како што рече, несериозно е во време на светска енергетска криза да се бојкотира парламентот, а со тоа и општествените процеси. Не постојат закони кои што не влијаат на општествените процеси во позитивна смисла и тука не може да се смета собранието за супермаркет каде што некој ќе одлучува кој закон ќе помине, кој нема да помине, од причина што секое законско решение содржи во себе или унапредување на одредени процеси, или унапредување на одредени права на граѓаните или на компаниите во државата, бидејќи не сите закони се однесуваат исклучиво на граѓаните.
На тврдењата на СДСМ дека пропаднале обидите за блокада на собранието од пратениците на ВМРО-ДПМН, председателот на опозицијската партија Мицкоски одговори дека тие дале шанса во првите 100 дена од новата влада, но од власта одлучиле на брутален начин да ја одбијат подадената рака за отпочнување на диалог за предвремени избори. Мицкоски посочи дека ВМРО-ДПМН е како прв чекор ке го блокира активно секој закон кој не е во интерес на граѓаните. Во понеделник имаме седница на извршниот комитет, ќе отвориме дискусија и за вториот, и за третиот чекор. Ова е стратегија која што долго ќе трае, ова нема да биде инстант акција која што ќе заврши денес или утре. Ова е стратегија која што ќе трае, јас не очекувам дека туку таковие луѓе ќе ја напуштат фотелјата која што цврсто ја држат, бидејќи тие знаат дека никогаш повеќе во животот ќе нема таква можност. И грчевито се борат, не баре ова е последниот ден за сите нив. А гледаат дека само народот е тој кој што губи. И ќе испорача народот сметката. Во однос на преговорите со Бугарија, премиерот Ковачевски повтори дека решение е можно само доколку тоа се заснова на европски вредности, на принципи на достоинство и на меѓусебна почит. Тој рече дека на 22 мај нема да има заедничка владина конференција со Бугарија, бидејќи агендите тоа не го дозволувале. Додека во меѓувреме министерствата за надворешни работи разменуваат идеи, но немаат усогласено заедничко решение. Прашан за чествувањето што се организираат по повод 24 мај, Ковачевски рече дека ќе имаме наша македонска делегација во Рим, која тој ќе ја предводи. Мицкоски пак оцени дека не постојат шанси за достоинствено отстранување на ветото. Тој упати порака до Европската унија да се обедини околу политичката агресија на Бугарија врз Македонија и да дозволи конечно отпочнување на преговорите. Министрите за надворешни работи на земите членки на НАТО викендов во Берлин разговараат за долгорочната стратегија за Русија и можниот влез на Финска и Шведска во НАТО. Москва му порача на Хелсинки дека патот кон НАТО ќе биде грешка, но финскиот председател му одговори на Путин дека војната во Украина фундаментално ја промени безбедносната средина на Финска. Михаел Милошевски со деталите. Ке го загубат ли Финска и Шведска повеќе деценискиот статус на воено-неутрални држави? Денеска и утре, на неформални состаноци во Берлин на министрите за надворешни работи на земите членки на НАТО, но и на министрите на Шведска и Финска ке се одлучува за еднината на двете земји во воената алијанса. Владеачката Финска социјалдемократска партија денеска ке го соопшти својот став за евентуалното приклучување од како државниот врв на земјата. Предходно објави дека барањето за членство во НАТО мора да се поднесе без одлагање, додека пак Шведската социјалдемократска партија утре ќе одлучува за барањето за членство. Откако вчера, турскиот претседател Ердоган се закани со можно вето, поради како што изјави поддршката која скандинавските земји ја даваат за курдите. Портпаролката на Белата куќа Џен Псаки изјави дека Вашингтон работи на разјаснување на позицијата на Турција. Интеграцијата на Финска и Шведска во алијансата се актуализираше по руската инвазија врз Украина. Денеска председателите на Финска и Русија Ниништи и Путин телефонски разговарале за намерата на Хелсинки да влезе во НАТО, на која рускиот председател му порачал на својот колега дека откажувањето од неутралниот статус би било огромна грешка на Финска и истото може негативно да влијае на билатералните односи помеѓу двете земји. Рускиот заменик министер за надворешни работи Александар Грушко пак изјави дека доколку НАТО распореди инфраструктура долж руската граница, Москва ќе мора да преземе соодветни мерки на предпазливост. Во момент кога се зголемуваат тензиите околу кандидатурата на Финска, Русија го прекина снабдувањето со електрична енергија за земјата. Официјален Хелсинки потврди дека увозот е прекинато денес, но дефицитот кој изнесува речиси 10%, ке го компензира со купување од Шведска и зголемување на домашното производство. На маргините на неформалниот министерски состанок во Берлин, министерот Османи се сретнал со неговиот украински колега Дмитри Кулеба. Во фокусот на разговорите биле европските перспективи на Скопје и на Киев, особено од аспект на импликациите на војната во Украина за безбедност и стабилноста во Европа и пошироко. Европа и светот се соочени со исклучителни надворешно-политички безбедносни предизвици од геополитички аспект и наедноставниот пат за демонстрирање на стратешкото лидерство на Европската унија и нејзиниот кредибилитет е преку ефектуирање на одлуката за почеток на пристапни преговори со Македонија, заклучил Османи. Како што соопшти МНР, на средбата станало збори за актуелните состојби во Украина, при што министерот Османи и во оваа прилика најостро ја осудил војната инвазија на Русија врз Украина.
Дали во НСДП се смирува топката по пребирањата пред предстојниот конгрес на почетокот од јуни? На партискиот централен одбор денеска се разгледува повеќе точки во врска со подготовките на конгресот. Се уште актуелниот лидер Петковски, кој се повлекува од челното место во партијата, деновиве изјави дека одлуката на одборот за подготовка на конгресот, дека единствен кандидат за председател е Горан Мисовски, е нестатутарна, бидејќи за лидер на НСДП има 10 кандидати. Освен Горан Мисовски, кандидатура за председател на НСДП има и Кристијан Трајковски, организацијски секретар на партијата. Петковски вели дека нема да даде поддршка за кандидат кој нема да достави програма. Ако правим еден биланс, НСДП е успешна политичка партија за сите овие години и јас очекувам тој тренд да продолжи. Околу подготовката на конгресот, јас сум многу среќен како председател на партијата, што членовите преку општинските организации имаа можност слободно да предлагаат, да евидентираат кандидати за носители на највисоки функции. Самиот факт што имате повеќе од 10 кандидати за председател, некои повеќе, некои помалку. Меѓутоа, факт е, двајца си имаат најголема поддршка. Во моментов сме јас и Горан како кандидати за председатели со највеќе номинации од страна на општинските организации. Согласно правилникот на Централниот одбор, ја доставив уредно програмата, беше доставена од моја страна. Премиерот Ковачевски денеска го повтори ставот дека не ја коментира снимката со спикерот Џафери. Собранието е посебна власт и одговорот околу аудиоснимката треба таму да се бара, дециден е Ковачевски. Лидерот на ВМРО ДПМН Мицкоски вели дека е зачуден од молкот на премиерот и засрамен од пцостите на Џафери. Некој човек има проблем со себе и со својот нервен систем. Има посебни институции кои што се грижат за тоа. Парламентот и вработените таму не се место каде што некој треба својот нервен систем да го лечи. Така што еве ќе завршам како што и почнав, се срамам што воопшто познавам такви луѓе во мојот живот поради природата на мојата работа во моментот. Левица бара Собраниската комисија за деловнички прашања да му изрече суспензија на Џафери. Остро го осудуваме ваквото однесување кон државните службеници и сметаме дека е недозволиво пратеникот Талат Џафери да продолжи на функцијата председател на Собранието, која што дополнително нашиот устав ја третира и како заменик председател на Република Македонија. Најмалку што очекуваме дека во најкраток временски рок, Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања на Собранијето ќе изрече јавна опомена и суспензија на пратеникот Талат Џафери, како и забрана да председава со Собранијето во трајање од еден месец. Поголема група интелектуалци испратија писмо до Вселенскиот патриарх Вартоломеј за историската одлука од 9 мај да ја признае нашата црква за канонска. Ви благодариме особено и заради тоа што на нашата црква и го признавте легитимитетот како на духовна и преемствена наследница на древната и историска Охридска архиепископија. За неа слободно може да се каже дека е срцето со кое пулсира духот на нашиот православен македонски народ и сите други граѓани кои се црквуваат во неа. Примањето на Охридската архиепископија во канонско единство е чин со кој што вие изградивте одбранбен зид против агресивната политика за духовна колонизација на Балканот, спротивна на црковните канони и традициите на православието. Се наведува меѓу другото во писмото. Прилепската болница допи магнетна резонанца по повеќе од 5 децении. Апаратот од денес е поврзан во националниот електронски систем Мој термин. Гениалните деца, освен опцијата, додат неколку оделенија напред и да имаат неколку часови плюс од нивните врсници, немаат други опции, велат и професорите кои работат со овие деца и нивните родители. Канал 5 постави прашања до Министерството за образование, кои опции за успех имаат овие деца. Мирјана Миричевска-Јовановиќ.
Македон Димитриовски, дете гени, че интелигенција треба да достигне и до 150 IQ, го отвори прашањето колку нашиот образовен систем и закон може да му дадат добра перспектива во Македонија. Министерството за образование не одговори на прашањата на Канал 5 дали и каков образовен систем има за овие деца, кога последен пат се сменила тестовите за мирење на интелигенција. Во Законот за основно образование, само во еден член, член 34, кратко се објаснува дека овие деца може да добијат само плюс 5 часови од нивните наставници како дополнителна работа. Професорката од Филозофскиот факултет, Елена Ачковска-Лешковска, објасни дека не е доволно ова што законски им се дава како опција на децата. Ние навистина не смееме да си го дозволиме тој луксус, нашите деца со високи капацитети, нели чудо од деца, еве како што е случајот со што беше случајот со Марко Чалас, како што е случајот со Христијан Арсов или овој Македон сега, да ги губиме тие деца. Значи мораме да направиме како општество, како министерство за образование, нели морам најмногу да направи. Голема предрасуда е дека овие деца сами ќе се снајдат бидејќи се генијалци. Најголем проблем имаат родителите кои сами бараат решение. Ке се исликаме вака со некој надарено дете и тука завршува приказната. Медиумското експонирање е добро за да се сензибилизира јавноста и надлежните уште повеќе, но треба многу повеќе да се работи, реков, на некое системско и систематско решение долготрајно. Во светот го има тоа. Откако ќе ја завршат таа иницијална наобразба наставниците, имаат екстра третман на образба да работат со надарените деца, затоа што има посебни форми на работа, стратегии на работа со надарени. Професорката Лешковска вели дека таа и низини колеги работат со наставниците во училиштата. На тема надарени деца, како да ги идентификуваат? Децата кои имаат потенцијал и видно се препознаваат се најдобра опција за наставниците. Според неа, проблемот е кај децата кои имаат двојна исклучителност, имаат и хендикеп и дарба. Најчесто грешката се прави кога наставниците пречката ја ставаат пред дарбата и талентот на детето. Така, на пример, тоа се децата со аутизам, АДХД и други состојби. Ако нема наставник од слух, тогаш детето може да има отпор и да биде слаб ученик во очите на образовниот систем. Премиерот Ковачевски и министерот за здравство Беким Сали денеска го отвори одделението за магнетна резонанца во рамките на одделот за ренген во болницата во Прилеп. Во овој одделот денеска највисока здравствена услуга необходна за точна диагностика ќе добиваат околу 120.000 граѓани. После повеќе од 50 години болницата добива модерен апарат за магнетна резонанца и сега ќе може уште полесно и поцелосно да ја остварува својата мисија, односно да обезбедува квалитетна здравствена услуга за населението од Прилеп, Кручево и Македонски Брод и за целиот овој регион, вклучително и регионот на Кавадарци. Апаратот за магнетна резонанца е набавен како дел од ИПА фондовите за нашата држава за справување со здравствени закани, а зајакнувањето преку овој проект продолжува и во други здравствени установи. Тука во Прилепската болница со цел зајакнување на кадарот испратени се 40 специализации за период од 4 години, од кои само последната година 26 специализации и 4 субспециализации. Дополнително, во делот на опременост, набавено е ново гинеколошко ехо, нов дигестор за патологија. Во борбата против говорот на омраза и дискриминацијата преку заедничка кампања на Европската унија и Советот на Европа. Пораката на кампањата беше пренесена денеска во градскиот парк. Целта на кампањата е за што помасовно зголемување на свеста за се поприсутниот говор на омраза. Значи, да едноставно да апелираме до сите да го препознаат, секако да го осудат говорот на омраза и најважно од се да се споделува љубовта. Тоа е нешто кое што треба да не биде мотивирачко и двигател во животот.
Отвори си ги очите, ако мижиш, ке те лажат. Денеска во Скопје се одржа герила акција против лажните вести. На повеќе локации низ Скопје, анонимни активисти поставија макети од мобилни телефони, на чии екрани се представени некои од најчесто употребуваните и најштетните дезинформации во Македонија. Покрај секоја од лажните вести напишана е по една народна поговорка или адаптација на народна мудрост, која укажува на штетноста, неморалноста и опасноста од манипулациите врз населението. Авторите на инсталациите поставија 5 најзлонамерни дезинформации и ги соочија со 5 народни мудрости. Тоа беше се во Централните вести. Ви благодариме за вниманието. Пријатна вечер.